Наша тактика беше за да можеме ти со вашите така и да извидите редите како се редува све и да ги изброиме редите све отида професионално. Значи по еден ред може слободно да ги исповлечеш на страна и да ги испробаш и целото млеко од товчо, нашето шарско и сирењето директно од кравје.